И сега кога дури и ЕУ реагира негативно на ова измена, тие повторно излегуваат да манипулират со оправдувањето не грижете се, бидејќи ЕУ и САД не ја сфатиле добро причината на таа измена во Кривичниот законник и не знаат колку е важна ова измена. Всушност, на овој начин никој во последните 20 години не ги навредил Европската унија и САД повеќе од ДУИ.